се наоѓаме позади Бриколаш во Скопје. Тука пред околу половина час се случи вистинска полициска бркотница. Единицата Алфи дознаваме дека бркале лице кое судот го бара по потерница, значи по распишана потерница, треба да и да издржи 4 годишна затворска казна. Меѓутоа лицето кое ги забележала полицијата се дала во бегство, пошто тука во Скопска Керамидница се случила вистинска бркотница. Можете да видите позади мене дека се уште трае увидот на лице место. За сега можам да потврдам дека лицето е фатено и пред околу 10 минути е спроведено во полициска станица, а меѓутоа во целата бркотница се случи сообраќајна несреќа во која што за жал еден полицаец, припадник на Алфите, е повреден во ногата. Тој пред околу 10 минути со возило на итна медицинска помош беше пренесен, претпоставувам, во неблиската болница. Само да кажам дека ова се случуваше пред половина час. Екипата на телевизија Нова беше сведок на овој инцидент. Можеме да видиме полицајците тука и од очевиците разбравме дека секој момент треба да дојде и увидна екипа која што треба да изврши увид на лице место. Оно што е најважно дека полицајецот не е тешко повреден, го видовме дека криви, има повреда на ногата, а лицето кое што се бара по потерница за издржување на 4 годишна затворска казна е приведено и веќе се наоѓа во полициска станица.